Прволигашот Бреера Струмица натпреварите од новата сезона 2024-2025 ќе ги игра на стадионот Благој Статов во Струмица, откако клубот го пријави овој стадион за одигрување на домашни натпревари во Првата лига. Како алтернативна опција е спортскиот центар Пандев, кој е веднаш до стадионот Благој Статов. Минатата сезона Бреера дел од натпреварите ги одигра на спортскиот центар Пандев во Струмица, а дел на стадионот Кукуш во Турново, а сега се враќа на стадионот Благој Статов, каде што игра и второлигашот Беласица. Струмичани ќе имаат можност да следат одново прволигашки фудбал во својот град, без притоа да мора да патуваат до Турново, а со оглед на фактот што овој стадион има голем капацитет, се отвара можноста и за повеќе публика, пред се и за гостинска публика и гостински навивачи. Бреера на овој стадион играше натпревари под рефлектори, па се отвара и оваа можност за одново да се следат натпревари под рефлектори, а на овој стадион настапуваше и репрезентацијата на Македонија. Во првото коло од новата сезона, Бреера на овој стадион ќе игра против Вардар, па повеќе од јасно ќе биде дека се очекува многу публика, а верните комети ќе направат шоу за одлична атмосфера на стадионот. Интересно е тоа што Вардар на овој стадион го совлада второлигашот Детонит Плачковица и обезбеди опстанок во Првата лига, па новата сезона започнува токму на овој стадион.